Денеска над Кочанската котлина повторно се крена густ чад од запалените страништа во оризовите полиња. И покрај апелите и предупредувањата за казнивост на палењето оган на отворено, земјоделците го искористија сончевиот и ветровит ден да ја запалат преостанатата слама во нивите, како нивна подготовка за орање на пролетната сеидба. Меѓутоа, силниот ветер го рашири пожарот во неколку правци и излезе од контрола, поради што интервенираше и противпожарната служба, како и припадниците на доброволното противпожарно друштво. Според информациите од теренот, опожарени се поголеми површини страништа, трска и сува трева. Земјоделските стручњаци уште еднаш укажуваат дека палењето предизвикува повеќекратна штета, бидејќи освен што го загадува воздухот, го уништува животинскиот свет во полињата, како жаби, птици, полски зајак и слично. Освен тоа, пламените јазици уништуваат до 5 милиметри од хумусот, што на долгорочен план значително ја осиромашува почвата и придонесува за помали приноси кај земјоделските култури. Секако не е за занемарување ниту опасноста пожарот да зафати лозови и овошни насади, полски куќи и друг имот со поголема вредност.